Тече бербата на калинката во Валандовско. Овошје кое содржи доста лековити својства за валандовчани представува бренд. Но за жал производителите и понатаму бараат преработувачки капацитети, бидејќи нема организиран откуп и пласман на ова овошје. Најдобро да има сокара некоја, да се прави сок од нели рекам на почеток дека е корисен, за да се искористи секој плод, а не да паѓат по земјата и да се тоа што. Пожелно да има некој капацитет, не само на, мислам, на организационни или од приватни и други што да се откупува, да не луѓе да лутат и да гледат по патишта, продаваат. Тренчовски смета дека отварањето преработувачки капацитети ќе предизвика и повисоки откупни цени на калинката, бидејќи во Валандово ќе се произведуваат готови производи со додадена вредност. Цената не задоволува како што треба. Иначе, овие што вршат прекуп, тоа они користат, трговците користат. Иначе, производачот не користат. Просечно 20 денари на големо. Во општината веќе се размислува за отварање на нова индустријска зона со парцели за производствени капацитети, исклучиво за преработка на калинката. Ќе направиме една мини индустријска област која што ќе биде директно специализирана само за производителите на калинка. Значи ќе се работи за производствени погони во кои што производителите кои што би се занимавале со таа дејност би биле ослободени од одредени економски давачки кои што би требало да ги плаќаат кон општината. Калинката во Валандовско е засадена на околу 400 хектари. Изминатиот период садници донираше и турската тика кои се поприносни за разлика од автохтоните. Во Валандово почнаа да се отвараат капацитети за производство на сокот калинка, но производителите сметат дека потребна е стратегија за да имаат стабилни и сигурни откупни цени, но и преработувачки капацитети каде што ќе можат да го пласират своето производство.